Дали е живот? Секој ден еден лекар да си заминува од Македонија. Дали е живот? Земјоделците да не можат за еден денар да ги продадат најубавите јаболка на светот. Дали е живот? Сите да мислат да си заминат. Да, тоа е нивниот живот, ама она што за нив е живот, за нас е закана по нашиот живот. Затоа сме собрани овде, да ги предупредиме дека доаѓа денот кога на гласачките кутии ќе го чујат народниот глас, а тој ќе биде не за нив, да за нас. Знам дека сте незадоволни и знам дека ве уценуваат со исплата на субвенции, со инспекции и разно разни проверки. Ременот постојано го стегаат, но вие најдобро знаете дека тие од власта стапнаа на погрешна штица, а вие казната ќе им ја испорачате токму на овие избори, а потоа заедно ќе го испратиме во политичка пензија министерот кој што шопингува патики во Дубаи, додека земјоделците едва и крај со крај врзуваат.